Повисока откупна цена за килограм пченица бараат земјоделците пред самиот старт на новата жетва. Моменталната откупна цена за нив е неисплатлива. Со зголемување на трошоците за производство, сметаат дека житото треба да се наплаќа минимум 20 денари по килограм. Па сега е падната на 14, 15 денари пченицата во моментот. Меѓутоа, тоа е ниска цена. Сѐ живо се качи, репроматеријали, ѓубрива, нафтата се качи. Есента кога сеевме пченицата, цената на нафтата беше 110 денари. Земјоделците од Штипско-Карбинскиот регион годинава очекуваат богата жетва. Планираат да ожнеат по околу 4 тони од хектар, за разлика од лани кога родот беше преполовен. Интензивните врнежи од дожд го зголемија родот, но и причина за појава на многу болести. Очекуваме да има добри приноси, поради тоа што мај ретко се погаѓа вака да има толку дожд. Меѓутоа и тоа не е добро, јавуваат се некои болести и есента имаме болести околу пченицата и тоа не е добро. Тука се користат разни пестициди и сега па у овај период па мора да прскаме. Годинава со пченица се посејани 76.213 хектари. Иако Македонија важи за земјоделска земја, годишното производство не ги задоволува потребите за пченица, кои се од 310 до 330 илјади тони. Па затоа се увезува најмногу од Србија.